Извидничкиот одред Ластовица од Кочани викендов на Осоговските планини реализираше дел од активностите што се зацртани во годишната програма за работа, а во кои учествуваат младите членови. Користејќи го сончевото време и поволните природни услови, четириесетина извидници и симпатизери на одредот имаа целодневна настава во природа. Активностите почнаа од рекреативниот центар Пониква со извиднички марш до врвот Панагјур на 1669 метри надморска височина. Трасата по која се пешачеше беше долга околу 7 километри, а учесниците на маршот ја поминаа за околу 3 часа. Попатно имаа можност да уживаат и да собираат печурки и капини. По паузата за ручек во дворот на инфоцентарот на Пониква се одржа и вториот дел од извидничкиот ден. При тоа се организираа вообичаените извиднички активности со стреличарство и други извиднички игри. Со ова, извидничкиот одред Ластовица ги заокружува есенските активности на планина. Зацртаната програма ќе продолжи со теоретска настава и кратки прошетки во околината на градот. Следниот престој во планина ќе биде зимскиот извиднички камп, што традиционално се одржува за време на зимскиот распуст. Од извидничкиот одред Ластовица ги покануваат сите заинтересирани да се придружат и да бидат дел од поучните и забавни настани.